Наши гости во студиото ќе бидат градоначалникот на Обштина Центар Горан Герасимовски, генералниот секретар на Црвен Крст Саид Саити и професор Милан Дамјановски. По 10 часот ќе не дружат и Сара Кочан и Марија Спасовска. Останете со нас до 11 часот. Верувам дека сте заедно со нас уште од рано изутрина, 9 часот и 14 минути, токму така како што видовте и во вестите на Канал 5, 25 години заедно. А ова утро празнично, заедно со нас во нашето студио на Здраво Македонија, не дружат господинот Саид Саити, веднаш до мене, генерален секретар на Црвениот Крст. Добро утро. Добро утро, благодарам за поканата. Господинот Горан Герасимовски, градоначалник на Обштина Центар. Добро утро. Добро утро, благодарам на поканата. Да искористам приликата да го честитам големиот македонски празник 11 октомври, а вам да го честитам 25-тиот роден ден на телевизијата. Да редите само успеси. Ви благодарам. До вас професор Милан Дамјановски. Добро утро. Добро утро и сте. Благодарам на поканата и да честитам на сите граѓани овој голем државен празник, како и годишнината на вашата телевизија. Ви благодарам. И до вас Благоја Јовановски. Добро утро. Добро утро. Ви благодарам за поканата и јас како сите другите во честитам големиот празник. Ви благодарам на сите вас, па до сите би го поставила прашањето што за вас значи 11 октомври. Повелете господине Саити. Добро, еден од би рекол најголемите празници на нашата држава, нели се подсетуваме на би рекол почетоците на државата која денеска ја градиме, животот кој денеска го живееме и за сите нас секако претставува еден голем ден. Исто така би ја користил приликата нели да го честитам денот до сите граѓани, до сите гледачи. Исто така, ете, бидејќи на почетокот, не кажав, го честитам и вашиот јубилеј. Да ви се заблагодарам за сето тоа што го правите како медиум за па за нас пред се за Црвениот Крст во мое име, но секако и за сите граѓани нели кои навремено не не информирате на она што се обединивме заеднички, но за тоа и малку подоцна и за она што сте денеска тука. Господине Герасимовски, како општина Центар го чествува денот? Па ние по повод 11 октомври вчера имавме една манифестација за прв пат општината организира културен настан каде што се пееше македонска музика, имавме македонски пејачи, насловен нешто што ќе остане. Целта ни беше покрај промоција на македонската музика, малце да и нашите граѓани избегаат од секој не видето и проблемите со кои се соочуваме и ни се игра и песна и добра дружба да одвоиме време и за нашите најблиски. Така. Македонскиот јазик е нешто што е одбележено на Македонија. Кога го зборуваме и го негуваме, професор, така обстојуваме. Поводот за кој што вие заедно со Благоја сте тука е многу убав. Имавме ден на одбележување, не само на македонскиот, туку на европските јазици. На ваша иницијатива во Националната библиотека имавме еден убав настан, за кој што би сакала да ги погледнеме и фотографиите кои што ги имаме, но пред да го споделиме настанот, што за вас како професор, значи 11 октомври? Се разбира како мене како професор, како граѓанин, како представник на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Овој ден представува еден од темелниците на македонската историја и почеток на еден од темелните денови кога се гради македонската држава, но и кога се поставуваат темелите на македонскиот јазик и култура, кои ние сите како институции, дали тоа образовни институции, дали тоа државни институции, дали тоа медиумите, ја градиме, ја обстојуваме и се разбира, се грижиме за македонскиот јазик во комуникација со сите други светски јазици и со и со Европа и со светот. Македонскиот јазик многу ми насакаат да го учат, но затоа малку подоцна. Благоја, вие добивте наградата која што е во моите раце. Би сакала да ве прашам што за вас значи 11 октомври и што за вас значи оваа награда која вчера како признание беше на вашата работа и она што го имате оставено како печат за вас. За мене 11 октомври е многу значаен подвиг кој се има случајно за баш поради тоа ние денеска можеме да пишачиме по полиците
безбедно, без да мислиме да, дали некој има зад гърб. А за... Признанието и наградата која што ви беше доделена. Да, признанието и наградата што ми беше доделена за мене е од неизмерно значење, затоа што оно што за јас, за оно што се трудам, за оно што јас сметам дека е битно да се пренесуваат јазиците, да се одржуваат и двата јазика во мојот случај со кој работев, ми значи многу. Така. Професор, од каде потикот и поривот да го потикнете и организирате настанот кој што го имавме во Националната библиотека, ке ги погледнеме и фотографиите во позадина, споделите ни. Значи, овој настан беше по повод 10 годишнината од наградата за млад преведувач Вавилон, така, која е организирана и е започната по иницијатива на делегацијата на Европската унија во Република Северна Македонија. Тоа е иницијатива која е организирана во ширум цела Европа за подобро запознање на младите со културата и јазиците на Европската унија, а што е што е исто така многу важно кај нас. Таа награда се организира со Сдруженијето на преведувачи и толкувачи на Република Македонија и е награда во која младите преведувачи до 26 години можат да преведуваат на било кој од јазиците на дела од јазиците од Европската унија на јазиците кои се говорат во нашата држава, значи тоа има таа една убава мултикултурна и мултиетничка компонента, каде што се опфатени сите граѓани на и сите јазици во нашата држава. И оваа година тоа што беше важно, освен што го организиравме јубилеот, што заедно со делегацијата на Европската унија во Република Северна Македонија се даде посебен акцент и на македонскиот јазик и во рамките на самата прослава, самиот јубилеј се организираше, имаше и презентација на краток филм за првиот час на македонски јазик пред 80 години. И самиот амбасадор, господин Девид Гир, се обрати на македонски, со кој покажа дека македонскиот јазик е дел од фамилијата на европските јазици и се надам и наскоро ќе стане и официален јазик на Европската унија. Така, навистина, одбележувањето на 80 годишнината од првиот училишен час на македонски јазик е многу битно, но многу битен настан ќе ни се случува и на 18-ти, господине Сејти. На 18-ти, вие, како Црвен крст на Македонија, покривате иницијатива да се направи вежба, која што се надевам ќе остане само како вежба, полка за подготвеност на Македонија како држава во случај на некој нивел настан. Споделите ни што ќе се случува на 18-ти и во недела како подготовка за главниот настан. Да, значи, наредната недела би рекол така, сме мобилни максимално како организација, започнувајќи со недела сега, ден недела на 15 октомври, каде што ги вршиме, односно, на генералната проба ги, нели, согледуваме последните, би рекол, моменти околу настанот кој ќе се случи на 18-ти во среда на редната недела. Предходно дозволете ми да кажам дека и на 17-ти октомври е значаен ден за Црвениот крст, затоа што тој ден ја промовираме нашата 5-годишна развојна стратегија која е на некој начин вовет за наредниот ден, но ве ми прашавте за 18-ти, можеби ќе снимаме можност да се навратиме на претходниот ден. Секако. На 18-ти значи организираме Црвениот крст, организира една голема вежбовна активност на која учествуваат, би рекол, сите цел систем за кризен менеджмент на државата, вклучувајќи ги сите институции кои се по закон и устав поставени тоа да го прават. Значи сите надлежни министерства, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, но секако организатор и иницијатор на активност е Црвениот крст на Македонија. Покажувајќи амбиција како организација да потекнеме одредени, да иницираме одредени прашања кои сметаме дека треба да бидат поинаку, односно по соодветно третирани, ете, пристапивме кон една ваква активност. Идејата е Црвениот крст на Македонија на 18 да се представи со новите амбиции, односно со новите можности и капацитети што ги нуди во делот на системот за кризен менеджмент на државата. Тука пресе ќе сакаме да ги упатиме новите пораки, односно новите наши можности за склучување на партнерства и давање придонес на развојот на системот за кризен менеджмент во делот на првата помош. Сакаме да промовираме одредени активности поврзани со воспоставување на систем за психолошка прва помош
помош во државата. Секако нешто што многу нам ни значи, а сметаме дека е добро да се потенцира како компонента за успешност на системот за менеджирање со кризи, тоа е волонтерскиот потенцијал на државата, односно потенцијалот кој во вакви ситуации на криза значи додадена вредност и додадени можности за справување со последици од криза. И секако, нели, во овие напори кои сакаме да ги промовираме на 18-ти, влегуваат и нашите, условно би рекол, согледување од досегашните активности, а тоа е поврзано со моментот дека многу пати како невладини организации, како граѓански сектор, во случај на вакви кризи делуваме можеби помалку организирани и сакаме да упатиме една порака и да промовираме еден пример на добра соработка на невладини организации во случај на вакви ситуации. Така да, една активност која поодамна не се случила во државата, би рекол, во Црвениот крст многу одамна, на која ќе учествуваат освен овие нели внатрешни односно домашни субјекти, уште 6 странски држави со свои сили во рамките на Црвениот крст и секако која држава дава поддршка во овој дел. Значи во на самата вежба со свои сили учествува значи Албанија, Бугарија, Србија, Хрватска, Црна Гора и Германија. Знаеме дека германците, односно германскиот Црвен крст, затоа што вежбата е поврзана и со одбележување на 60 годишнината од Скопскиот земјотрес, значи во тоа време германците како Црвен крст биле најбројни на овие, односно во помошта што ја давале на граѓаните, така да некако ете некоја символика, односно враќање, односно почитување и стакнување на таа помош и поддршка и секако манифестирање на една заедничка работа па и со германскиот Црвен крст, без разлика дека географски е малце подалеку од местото каде што ние живееме. Така да, ете, се подготвуваме некако, максимално мобилни сме сите во организацијата и едва и чекаме нели да дојде 18 за да можеме сето тоа што сме го научиле по годините кои се зад нас во обидот да се нели представиме во еден поинаков контекст во државата да покажеме дека тоа го можеме, тоа го поседуваме, само очекуваме времето што да не послужи, се надевам дека ќе биде добро. Така. И да се надеваме на трпение од граѓаните, бидејќи во неделак имаме благ застој на движењето, особено на територија на Општина Центар, а и на 18-ти дефинитивно главниот крваток, односно Илинденска, ќе биде во прекин одредено време, па како градоначалник и татко на оваа општина, господине Герасимовски, како ете успевате да ги менеджирате сите оние работи кои што ни се случуваат на територија на вашата општина? Па како најурбана и најфреквентна општина, така, се соочуваме со доста проблеми за кои што со добар тим на луѓе и добро менеджирање наоѓаме начин да ги решаваме. Честитки за активностите на Црвениот крст. И дај Боже да остане само вежба. Кажам дека имаме одлична соработка и нема да биде проблем тој еден час каде што додека траат самите настани се блокира делот улиците. Имавме маратон пред некоја недела. Така, Скопскиот маратон. И беа блокирани улиците не само во Општина Центар, туку во повеќе околни општини и улици. Но наоѓаме начин со добро менеджирање да ги спроведуваме и добри политики и граѓаните бидат среќни за сето тоа што го работиме заедно. Така. За граѓаните да бидат среќни, особено нашите гледачи, ќе ви поставам прашање кое што беше упатено од гледачка која не се јави во блокот од 7 до 8 часот. Зошто не се посветува време и внимание на помалите, постарите згради во Општина Центар? Станува збор за зграда веднаш спроти Средното училиште Јосип Броз Тито, каде што таа со 7 на воената зграда, со околу 70 на станови, воопшто не е ништо поместено, ниту пак реновирано, а сепак станува збор за едно одбележие на градот. Да. Општината има доста проекти каде што наоѓаме начин да субвенционираме кровови, лифтови, па и велосипеди, тротинети и секако имаме субвенции за фасади. А фасадите се на кукните соеци и на жителите кои што живеат во истите. И ние како општина наоѓаме начин да преку субвенции, не целосно, делумно, помогнеме во нивно реновирање. Ги повикувам сите заинтересирани и жителката која што се јавила во емисијата. Вторник и четврток имаме отворени денови во општината од 9 до 11 часот, да дојде и да
ги подигне сите оние документи кои што треба да се соберат за да може купниот совет да аплицира, а ние како општина да субвенционираме и помогнеме во санирањето на таа фасада. Од речиси ваши 18 години сте во политиката. Колку ете, бидејќи секогаш сте дел од Социјалдемократскиот сојуз, ги почитувате и негувате вредностите од тогаш до денес? Колку се промени или колку па се промени? Се косат со вашите вредности пред се како човек? Се променија многу работи. И лидери, и политичари. Јас сум од моето полнолетство по самата, затоа споделив, од вашиот самата партија. Последните 5 години ја водам и Обштинската организација на СДСМ Центар, каде што преку сплотеност, многу работа и многу проекти и добро менеджирање имам и сега за сега добри резултати. Така. Вашиот живот се испреплетува со политиката и со секојдневието. Ке замолам одржијата да не ги прикажат фотографиите од господинот Герасимовски. Тука се ваши двајца наследници, кои што се во природа и верувам дека се ваше најголемо богатство. Каде сте? Што се случува? Работни фотографи? Ке замолам да застане фотографијата, бидејќи да се вратиме со фотографијата наназад, предходникот и следбеникот во Обштина Центар, господинот кој што беше, ја имавме фотографијата што ја прикажавме, потоа ќе ни стигне следната фотографија. Ова сме на планина. Прво сте на планина, па потоа веднаш. Секој слободен момент, викенд, празник, гледаме да го поминеме фамилиарно и сите заедно. Тогаш наоѓаме време да сите се дружиме. Ова е на Поникво Осогово, каде што ги гледат и дивите коњи кои што шетаат покрај нас. Доста пешачиме. Наоѓаме време да сите заедно или сме на водно или почесто и на Осогово. Милуваме да сме покрај езеро, така да доста време праѓаме и во Охрид. Може да видиме следната фотографија. Ете, и да застанеме на оваа фотографија за мал коментар. Да, ова е одамна слика на фотографија која што... Колку наследивте проблеми и предизвици? На партиски состанок во нашата општинска организација. Има доста предизвици кои што ги наследивме и кои што секојдневно се случуваат, но, како што кажав и на почетокот, со добро менеджирање, наоѓаме начин да ги решаваме истите. Така. И ова исто на партиски роден во општинската организација. Така. Често вашиот живот е преплетен со се оно што значи, бидејќи од рековме ваши 18 години сте дел од политиката и верувам дека секојдневието има семејство, работа, ова верувам дека сте пред соборниот храм со вашата сопруга. Да. За некој од нашите верски празници. Колку знаат граѓаните да ве сретнат и да ви се обратат со проблем или се оно што се случува дури на ваков семен настан? Секојдневно, обично поручечки наоѓаме време или да возиме велосипеди со децата или да прошетаме во паркот. Меѓу другото, се среќаваме со голем број на наши жители, разговараме и бараме решение за одредени проблеми со кои се соочуваат. Јас сум секојдневно, моје превозно средство е велосипедот, така да често и застануваме по улиците да поразговараме со нашите жители. Колку ни е безбеден центар за возење велосипеди и колку е велосипедските патеки се во вистинска смисла на зборот корисни за велосипедистите? Бараме начин на секоја реконструирана улица, тоа го направивме на последната Соленинова, каде што ги ослободивме целосно тротуарите од автомобилите кои што со години беа паркирани под дивите костени и не само велосипедите, туку и луѓето пеша се движа по самата Ленинова, поради тоа што беше узурпиран тротуарот. Урца Николов е на вистина извонредна, направена, за разлика какво беше лицата на Урца Николов предходно и денес. И Урца Николов и Ленинова ги ослободивме целосно тротуарите, има простор и за пешаци и за велосипеди. Ја паметиме Партизанска како улица на која што имавме многу возила паркирани. Како се најде решение за сите жители кои што таму ги оставаа своите возила, сега е целосно? Тешко е да се менуваат навиките.
секој сака да паркира пред куќа и да влезе дома. Ги правиме резидентни улиците да може да се паркираат само жителите што живеат таму, прво нешто, а второ паркинг местата се тие, бараме начин да ги зголемуваме капацитетите и делот жителите се паркираат во непосредните близина на нивниот дом, односно во соседните улици. Така, непочитувањето е постојано во делот на резиденти и посетители, но за тоа малку подоцна. Господине Сейти, вие како Црвен крст ја давате иницијативата. Колку ја добивте поддршката од сите државни институции кои треба и мора да се секогаш подготвени за она што би значало природна непогода или пак непогода од размери со кои што се соочува светот, а сепак Македонија е за сега бара изолирана? Знаете, ние во Црвениот крст барем се трудиме, значи, научените лекции да ги применуваме и да ги ставиме во функција, односно да ги претвориме во нови активности. Во случајев се работи за едни согледувања, научни лекции од минатото и потребата нашиот систем за кризен менеджмент на државата во секој момент да се унапреди, се со цел тој да биде поефикасен и поуспешен во било која следна, да речеме, следен предизвик кој природата го наметнува. Тргнувајќи од тоа, тогаш еве, значи, уште еднаш потикнуваме, односно правиме една активност каде што сакаме сите нели учесници во системот за кризен менеджмент да покажеме до каде сме стигнале. Да, иницијативата беше навистина прифатена од сите актери, можам да кажам во оваа прилика дека и владата на Република Северна Македонија даде поддршка преку одлука која со која ги задолжи сите институции на системот да учествуваат на вежбата и тоа зборува уште еднаш за сериозноста на сето тоа што го работиме и за оправданоста на тоа што го работиме, затоа што сметаме дека една ваква активност е од висок, би рекол, па јавен интерес и интерес за безбедно живење во иднина, односно за безбедно евентуално справување со сите оние последици кои природата секојдневно ги наметнува. Знаете, нештата не можеме да ги предвидиме, ние можеме само да се подготвиме за било какви предизвици од природните катастрофи, затоа што за цело време одека зборуваме првенствено за природните катастрофи, но кризите се предизвикуваат и од други условно ви рекол и чинители и фактори, така да зборуваме за систем кој би бил подготвен да нели се стави во функција за отстранување на последици од било која катастрофа, било тоа да природна катастрофа или катастрофа предизвикана од човекот. Уште еднаш ќе се обидеме, пак велам да укажеме на сериозноста и затоа на сериозност од потребата да се има ефикасен систем за справување со кризи. Мислам дека согледувајќи ги сите оние активности и сето тоа што се случува овој во на 18-ти, добивме поддршката од институциите и се надевам дека заеднички уште еднаш ќе покажеме колку е важно да се настапува заеднички во вакви ситуации. Морам да потенцирам во оваа пригода дека Црвениот крст воопшто не претен да превземе некаква водечка улога во тој систем. Тоа мораме да го расчистиме и да го разјасниме и за гледачите, и за граѓаните, па и сите тие што не гледат во овие моменти. Ова е само една амбиција која беше препознаена и поддржана од страна на системот за кризен менеджмент и никако не сме тие кои во иднина ќе претендираме да превземеме одговорност во деловиот системот. Позицијата и улогата на Црвениот крст и надворот оваа област е позиција на помагател на властите. Тоа ќе остануваме и во иднина, значи секогаш сме тука најблиску да и подсетиме и помогнеме и да дадеме придонес, но никако не претендираме во ниеден момент да превземеме одговорност за да водиме деловиот системот. Така да ова едноставно овој момент ние во Црвениот крст го чувствуваме како момент на овозможување на Црвениот крст да ги промовира своите амбиции, но низ еден систем кој е етаблиран или и кој би реално ги условно речено би ги артикулирал тие потреби односно нови амбиции на Црвениот крст, со крајна цел сето тоа да направи поефикасен и поуспешен систем во државата, а никако да имаме некаква амбиција во иднина дека ние сме тие кои ќе претендираме да замениме одредени носители на одговорности во системот кој се законски поставени. Напротив. Така. Професор Дамјановски, колку го сакаме и негуваме македонскиот јазик? Македонскиот јазик некогаш забораваме дека е тема основата на нашето постоење. Да. И некогаш може би се зема здраво за готово во рамките на целото наше битисување, но мислам дека со
трудот на сите во моментов и на институциите и на поединците, бидејќи особено на поединците, бидејќи имаме навистина голема сега една нова генерација на автори, на музичари, на пејачи и на писатели кои творат, исто така и на млади луѓе кои преведуваат и се поставува една здрава основа за понатамошниот развој на македонскиот јазик и иако може би ни се чини дека некогаш не го цениме доволно или го запастуваме, со самото тоа што се твори, што работиме ние на универзитетот, со ваквите награди како што се Вавилон и со самото творештво на млади генерации и нивното стремеж да го презентираат пред светот и пред врското, ние сметам дека дека имаме добар темел, како што ви гледаме, имаме 80 години од првиот час, имаме 100 години од јубилеј од раѓањето на творци како Блаже Конески оваа година, Ацо Шопов. Имаме институции како што рековме, како Националната университетска библиотека, како нашите театри и музеи, каде што се негова медиумите. Така што мислам дека сме подобра состојба отколку што некоја самите си признаваме. Жална е сликата на Националната универзитетска библиотека и изданието кое што таа го има, а под нејзина капа се чува целата историја која што ја имаме. Постојат ли иницијативи за да се зачува, да се подкрепи и во идно време да имаме универзитетска библиотека каква што Македонија заслужува? Нашиот 10-годишен јубилеј кој се одржа во рамките на Народната университетска библиотека е добар повод за да уште еднаш, како што може да се види слики, да се види ситуацијата на ова многу важна институција, како што рековме, каде што е дел од тетот, но е дел од македонска традиција, каде што се чуваат сите до сега издадени книги, вестници и други публикации, и која порано, барем минатото, беше далеко поголем центар, каде што собира и студентите, и самите автори, и имаше многу проекти. За жал, со текот на годините таа беше запоставена. Како... И заборавена. И заборавена, за жал. Така. Тој момент. Но, как се искористи момент и самото раководство на институцијата да презентира каква е ситуацијата пред јавноста и пред самите амбасадори. Ја можев да слушнам нивни иницијативи за подобрување ситуацијата. Сметам дека сите треба да посветиме далеку повеќе внимание и на Университетската библиотека, како и на самото образование и самата култура во целата држава и да надградиме на тоа што веќе го имаме, бидејќи имаме навистина големо богатство, така, и голема традиција и се надевам дека, почнувајќи од самата Университетска библиотека, дека ќе се посвети далеку повеќе внимание на овие културни и образовни институции, но и наследство кое ни оставаме. Господине Герасимовски, бидејќи библиотеката се наоѓа на територија на општина Центар, колку сме закочени во лавиринтот на предавање на важноста и на обврските од една институција на друга за истите да пропагиат. Верувам дека градот ги има ингеренциите на самата национална библиотека, иако е во вашата општина, но колку во тој лавиринт ги запоставуваме значајни историски објекти? Измешаните ингеренции на повеќе институции, вклучувајќи ја општината, стварат проблеми во делот на развојот на одредени и проекти и изведување на истите. Ние како... Колку со секоја нова политичка партија која доаѓа на власт, одново и одново се градиме како држава. Колку ги забораваме тие што нешто направиле добро, па одново вртиме листи, велиме ова не важи, нешто друго да создадеме. Има одредени проекти, политики кои што се започнати и од минатата власт и ги реализира наредна власт. Исто се случува и сега, но како што кажавте, секоја политичка гарнитура и секој и градоначалник си има свои програми кои што сака да ги реализира. Но ова е заедничка цел и без разлика која институција има ингеренции, дали за Националната библиотека или за било која институција која што во општината треба да заедно ја развиваме и одржаваме. Кога последно сте ја посетиле Националната универзитетска библиотека? На времето многу, сега последниве неколку години не. Така.
Господине Саити, вас кога патот последно ве однал токму во на оваа локација? Јас моите студии, односно дека студирав, секој ден скоро бев таму, затоа што тоа време такво и беше, помалку имаше компјутери и можности на друг начин да се учи, така да можам, морам да признам... Сте пребарувавме по они архиви кои што се учи. Морам да признам, скоро не сум бил, значи не сум бил, но добро ми е позната, мислам амбиентот натрешен, така да мислам дека и нема многу променето од тоа време, колку што јас се сеќавам. Воопшто. Благоја, како најмлад, колку ви недостигаат македонски зборови за да го преведете оно што ни доаѓа од светот? Со однос на тоа што имаме сега интернет, мислам дека тој недостиг не е не е толку голем. Поради тоа што нели можеме да истражиме, можеме да одиме назад во минатото, да се подсетиме на некои можда повеќе турски зборови кои што може да ни послужат како замена за некој македонски. Поради тоа што нели немаме македонска алтернатива на тие зборови. Така. За крај на овој убав утрински разговор, да сите ке гупатам ова прашање, една убава мисла за денот, за празникот и за ете, тоа што сакате да им го споделите на гледачите. Да започнам измешано. Повелете, господин Герасимовски. Да видиме сплотени како што и во 41-та биле нашите дедовци, прадедовци, се грижеле, се бореле заедно, без разлика на верска, етничка припадност. Па ни на политичка. Ни на политичка. Поради тоа што само сите заедно сплотени и рамо до рамо можеме да направиме многу повеќе за идните генерации по нашата татковина. Така. Професор Домјановски. Мислам дека овој ден ни кажува дека секогаш треба да бидеме, како што кажа градоначалникот, да бидеме сплотени, но секогаш да бидеме спремни и на борба и дека успесите не доаѓаат преку ноќ, тука тоа е еден долг процес кој на крај ако сме сплотени, спремни и знаеме за што се бориме, ќе донесе до успех како што таа борба која не започнала 41-та, туку започнала далеку порано, конечно била ефектуирана со ета денешната држава која сега има. Така. Благоја. Јас само би сакал да ги посоветувам, да ги посоветувам сите млади, да се повеќе да се посветат на македонски писатели и на македонска литература, тоа што никаде не одиме без неа. Господине Саити, за крај, сплотеността ите како ни е битна за деновите кои ви предстојат и на 15-ти, на пробната вежба и на 17-ти и 18-ти. Да, секако, значи благодарност до тие генерации кои ја оставија држава, односно ние наследивме од нив, но секако дека е денес потребата денешна од сплотено секако голема за едни поинакви вредности и поинакви идеали. Значи, ако тие луѓе се бореле за создавање на држава, ние треба да се бориме за негување, за градење, негување за напредување на државата, наметнувајќи поинаков систем на вредности, борејќи се за подобар живот, за нели поквалитетен живот и нели разбирање помеѓу нас сите кои живееме во оваа држава. Така. Ви благодарам многу утрински што издвоивте време и што празнично дојдовте да сте дел од оваа утринска Здрава Македонија. Ви благодарам на сите. Благодариме. А на гледачите им благодарам што и натаму се заедно со нас останете и натаму верувате дека имаме уште интересни содржини.